Градскиот дувачки оркестар за прв пат е во Кавадарци и ни е чест што сме овде. Затоа што имаме голем број музичари кои се кавадарчани. Скопје има еден од најголемите, најубавите и најквалитетните оркестри. Кажете ми за вас нешто, од кога постои оркестар? Градскиот дувачки оркестар е составен од 30 професионални музичари, сите академски музичари, постои од 2005 година и функционира во рамките на градот. Настапува на безброј манифестации од било каков вид. Во нејзиниот репертоар се наоѓаат композиции од маршеви и до џез музика. Значи, застапени се сите жанрови, се свират на различни пригоди и функционира беспрекорно добро. Колку години? Па од 2005 година функционираме добро. Се е професионалец кај вас? Сите се професионални музичари. Имате ли Музичарите се од Македонската филхармонија, Македонската опера, Факултетот за музичка уметност, музичката школа и воениот оркестар. Што ќе слушат кавадарчани вечера? Вечерава ќе слушаат прекрасни евергрини, значи музика за сите уши. Ете, така би можело да се каже. Добро, чест е да го затворите ова наше културно лето, односно есен. Кажете ми, сте биле ли во Кавадарци досега? Јас лично многу често. Многу често доаѓам и на Вино Фест и на сите тие манифестации што ги има. Кавадарци ми е омилен град. Многу се музикални Кавадарци. Да. Кавадарчани, внимавајте како свирите. Се надевам дека нивните уши ќе бидат максимално задоволни. Убав настап. Благодарам. Кавадаречка културна есен 2019. Манифестација единствена од ваков вид во Македонија. Оваа година беше со мотото „Дојди, види, па раскажи“. Оваа вечер свечено ќе биде затворена годинашното издание. Манифестацијата Кавадаречка културна есен оваа година донесе околу 50-тина културни настани, меѓу кои театарски претстави, концерти на етно и фолклорни музика, ликовни изложби, филмски проекции, промоции на книги, работилници за драмска, фолклорна и фотодејност, како фолклорен фестивал и друго. Оваа година се одбележа и Месец на театарот, во чии рамки се одиграа гостувачки претстави, претстави од редовниот репертоар на Кавадаречкиот театар при Домот на културата, како и премиера на детската театарска претстава „Снежана и седумте џуџиња“. Месец на театарот беше посветен на 90 години од првата одиграна официјална театарска претстава во Кавадарци. Манифестацијата Кавадаречка културна есен беше отворена на 15 октомври 2019 и денес е завршна вечер со концертот на Градски оркестар Скопје, каде што се надеваме дека ќе уживате во прекрасниот концерт. Се надеваме дека беа задоволени сите вкусови во областа на културата и секој еден од нас можеше да се пронајде во она што е кај него и најблиску до него. Тоа не значи дека тука застануваме, туку продолжуваме со исто темпо и понатаму. Значи, започнуваме со Кавадаречка културна зима. Уживајте во концертот. Благодарам.